посебно социјалните мрежи се преплавени, како што кажав, со говор на омраза, со навреди, сите останати форми на сајбербулинг. Младите се најбезбедни на интернет доколку превенираат, и тоа преку најпрво користење на безбедни пасворди, понатаму настојување да се заштитат личните податоци. Меѓутоа, во злоупотреба или нарушување на овие права, најпрво младите треба да се обратат до администраторите на социјалните мрежи. Понатака, доколку се случи нарушување на личните податоци, случајот треба да се пријави до Дирекцијата за заштита на лични податоци. А исклучително важно е да се зачувуваат и скриншотс од сите закани, навреди или било која друга форма на сајбербулинг, кои што понатака може да се испратат до МВР на имейл адресата cybercrime@moi.gov.mk.